преговарале дуи за да не се договори до кога ќе тактизира лидерот на партијата од Маларичица Али Ахмет и до кога ќе го чека Зора Заев, што се различните најави за различни секојдневни предлог закони за употреба на албанскиот јазик. Ова се само дел од тезите на кои што анализираме во Централниот дневник на телевизија 24. Гостин Љупчо Ристовски од Институтот Интегра. Господине Ристовски, законот за албански јазик, за употребата на албанскиот јазик, стана главна пречка, се чини, во преговорите помеѓу СДСМ и ДУИ. Имаше едно решение, па потоа од Маларичица беше неофицијално оценето како премногу либерално, па пред некоја вечер, пред неколку дена, лидерот на ДУИ испрати до Бихачка нов предлог закон за употребата на албанскиот јазик, кој што според неофицијалните информации од СДСМ нивните експерти го оценеле како излегување во делови надвор од Уставот. Денеска Зијадин Сила од Алијансата на албанците, кој што е и коалицијски партнер, односно стои заедно со Али Ахмет зад албанската платформа, вели дека законот за албански јазик ќе произлезе од тело кое што партиите на албанците дополнително ќе го формираат и ќе преговараат. Како го анализирате сето ова? И што е, како го толкувате, еден предлог закон, па втор поригорозен, па трета најава за трети, така натаму? Јас реков, ако имате погрешни основи на кои што вие ја темелите вашата премиса за изворот на политичката криза, тогаш ќе нудите погрешни политички решенија. Ако решаваме економска криза, ќе нудиме економски решенија. Ако решаваме длабока политичка криза која задира во демократските постулати и вредности на системот, тогаш треба да бараме политички решенија. Не решаваме етничка криза, да бараме етнички решенија. Ние со рамковниот договор решававме една етничка криза и во рамковниот договор е многу јасно прецизирано. Тоа е меѓународен договор, чи подпишан и од Брисел и од Вашингтон. И во точката 6.5 многу јасно стои дека, нели, најмалку 20% од населението, но во органите на Република Македонија, кој било службен јазик различен од македонскиот, може да се употребува во согласно со законот, како што понатаму е елаборирано во анекс Б. И во анекс Б е елаборирано употребата на албанскиот јазик во собранието, како највисок законодавен дом. Но понатаму во уставот, нели, согласно рамковниот договор, амандманите се внесени, и вели службен јазик и неговото писмо за 20% од граѓани во државата, вели како што е определено со овој член, и се додава дека во органите на државната власт на Република Македонија службен јазик различен од македонскиот може да се користи во согласно со закон. Тоа е овој закон што сега го бараат албанските првенци. Но додиме во една системска... Петиот амандман од Уставот, тој различно се чита од кога е напишен, од кога е станат дел од Уставот, од албанските, од македонската етничка заедница. Поентата ми е, играњето пинг-понг со законот за албански јазик, ја потоа ќе ме прашам и за етничката криза која што вилите, која што ја наметна Али Ахмет од системска стана етничка. Играњето пинг-понг со законот за албански јазик и секоја нова наредна изјава од некој представник на партиите на албанците дека не е доволно, а уставот не може да се минува бидејќи лидерите на македонскиот блок кажаа дека нема да го минуваат уставот, а и бројките во собранието не дозволуваат без двете македонски партии да се отвори уставот. Колку е само тактизирање? Колку е реалност тоа дека еден закон не е доволен, па треба друг, па треба трет? Или пак е само тактика на да се довлекува процесот? Така е. Значи, нема искреност во преговорите со СДСМ. И тука да сме најасно, мојата проценка и предпоставка дека е ниту лидерот на ДУИ, ниту првенците на ДУИ се расположени во оваа фаза да прифатат мандатор да биде Зоран Заев или било кој од раководството на Социјалдемократскиот сојуз. И ова сега е се верглање на ситуацијата, еден вид на политичка игра со која што на крајот лидерот на ДУИ ќе побара уште време за носење на вистинско решение за политичка одлука која што ќе биде усогласена внатре во раководството на ДУИ. Според моите информации, раководството на ДУИ никојпат нема да се усогласи во однос на тоа дали ќе биде мандатарот од ВМРО-ДПМНЕ или мандатарот од СДСМ. Затоа, добро велите, можно е да е ова еден вид на политичка тактика која што ги одлуговлекува состојбите и се остава простор на оваа техничка влада да едноставно и понатаму влада го троши буџетот и работи на начин на кој што работи. Сакав толку законот за употреба на албанскиот јазик? Внимавајте, ако има искрени намери раководството на ДУИ
и нивниот лидер спрема албанското граѓанство, тогаш на начинот и пристапот во решавањето на ова прашање е сосема поинаков. Не можете вие во услови на политичка криза на мала врата да протнувате едно етничко прашање. Светските стандарди се одамна познати. Знаете дека во рамки на Обединените нации има висок комесаријат за човекови права, кој што се занимава меѓу другото и со јазичното право кај, да речеме, малцинските заедници, малцинските групи во разни држави. И точно е дека во односно напредувањето на ова човеково право, достоинството, слободата, еднаквоста, недискриминацијата и јазичната, јазичниот идентитет се основниот кор на вредности на основа на кој може да се напредуваат јазичните права, но во рамките на нели проширување или унапредување на самиот дух кој што струи низ рамковниот договор, нели унапредување на тие вкупни етнички права на јазичните малцинства. Тоа ќе придонесе, согласно овие упатства и препораки и прирачници кои што ги има Високиот комесаријат на Обединените нации, кои што постојано се апдетираат, пред се однесува на образованието на малцинската заедница, на унапредување на правата на жените и во сијасет различни сегменти и така натаму. Во оваа фаза, ако вие знаете дека проширувањето на јазичното право во сите државни институции, како што они велат на цела територија на Република Македонија, со државната да, е потребно двотретинско мнозинство. Дуи и Ахмети добро знаат дека во моментот немаме парламентарно мнозинство кое што може тоа да го обезбеди. И албанското граѓанство со право се прашува, и ние сите како, нели, јавност демократска се прашуваме зошто сега се инсистираше прво нели на платформата, по платформата најчувствителното прашање, јазичното прашање. Кај ми искрени намери, ова е прашање од тежок калибар, од голем калибар кој што треба да се остави за решавање во нели влезот на неколку чекори до Европската унија или од како веќе ќе станеме членка на НАТО за да се ослободи нацијата, нели, и македонците да не се чувствуваат загрозени, тогаш веќе ние на стручна основа ќе гледаме да унапредиме се што може да се унапреди во делот на јазичните права. Ристовски, неколку пати го споминавте моментот дека ние Македонија влиза во избори како со системска криза. По изборите се наметна етничките прашања од лидерот на ДУИ, од партиите на албанците со заедничката платформа. Сепак македонските преговарачи, односно и Никола Груевски како мандатар, и Зоран Заев во обид да стане мандатар, ја прифатија платформата, односно ги прифатија барањата кои што ги диктира ДУИ. Јас прочитав дека тие начелно го прифаќаат концептот на платформата или духот што струи зад неа, да едноставно седнеме да разговараме и се договориме во кои сегменти, нели, во кои обштествени сфери можеме ние да направиме унапредување на етничкиот момент. Поинтата ми беше, ако се манипулира со етничките барања, ако Македонија има посериозна работа да излезе од таа системска криза со институции кои што ќе функционираат, а не да бидат заробени од државата, зошто македонските партии ги прифатија условувањата условно од албанските? Заради проста желба за власт. Едноставно, македонските политички партии треба да сватат дека на тој начин не се доаѓа на власт. Ние треба сите заедно да ги убедиме раководството на ДУИ, кој што се сега во една таква позиција, кој што, ете, времето и приликите им ја даде да тие одлучуваат кој ќе биде мандатари, со кого ќе го формират парламентарното мнозинство. Но ќе мора да свати албанското раководство, ќе мора да свати дека едноставно во градацијата на приоритети, санирањето на демократските вредности на системот е највисок приоритет. Не можете да напредите ни едно право, па ни јазичното право, во услови на руиниран политички систем. Јас постојано го говорам тоа и Ахмети мора и раководството на ДУИ да свата дека препораките на Прибе, санирањето на системот, нели, враќањето на оние вредностни пилари, правдата, слободата и еднаквоста во сите сегменти, посебно во делот на владењето на правото, функционирањето на, нели, поделбата на власта на законодавна, судска и извршна, функционирањето на институциите, враќањето на довербата во системот, враќањето на довербата во политичките институции, но со нови луѓе, не може со истите луѓе вие да направите промена. Тоа не е на доверлива основа. Имаме сериозен проблем ние со довербата уште. Ако сакате, Френсис Фукујама, еден извонреден политички научник во своето дело Доверба, вели дека довербата е
една обштествена вредност, обштествена доблесност. Вие ако немате доверба во политичките институции, ако немате доверба во луѓето, лидерствата што ги водат тие политички институции, како очекувате тие да инвестираат утре? Како очекувате тие да едноставно работат во оваа држава и функционираат и живеат? Ќе ви се селуваат луѓето, младите ќе ви се селуваат. Нема доверба во државата, нема доверба во системот. Ние мора да вратиме довербата, ама довербата не се враќа со исти луѓе, со исти навики и рутини. Како ја коментирате се погласната улога во овие преговори на Зијадин Сила и движењето за реформи на ДП, бидејќи додека траат од една страна преговорите помеѓу тимовите на СДСМ и на ДУИ, потпредседателската тројка која што релативно јасно се изјасни дека беше против коалиција со ВМРО-ДП, ама дека треба да се даде шанса на договор со СДСМ и тимовите на Зоран Заев, од друга страна, се почистите изјави на Зијадин Сила од движењето за реформи на ДП и од делот Алијансата за албанците кој што стои позади оваа платформа, дека се што е нама, се што доаѓа од штабовите на македонските партии во однос на решавање на албанските прашања, меѓу кои јазикот е неприфатливо. И предлозите на СДСМ неприфатливи, така ги оценува. Тоа е реторика од 19-тиот век. Со секое заострување на таа реторика, нели по таа етничка линија, тој мисли дека ќе набилда авторитет меѓу албанското граѓанство. На албанското граѓанство прати многу јасна порака. Огромен дел од албанското граѓанство гласаше за македонска партија. И тука веќе крај на сите дискусии. Треба да сватат првенците на сите албански партии дека со заострување на етничка реторика нема прогрес во државата, ниту прогрес за било кој албански граѓани. Нема остварување на ниедно право за луѓето во Малино, Мала Лукар, Мала Танушевци или било каде, ако сакате, непроштено терце низ Македонија, каде што живеа, да речеме, албанци. Нема остварување без да го санираме демократскиот систем, без препораките на Прибе да го ресетираат политичкиот систем. Сето тоа има за цел, нели, да го билдаат авторитетот на мала врата, ако се обиде да протнат нешто, и мислам дека е целото блеф. Поентата ми е дека на Зура Заев и да се договори со Дуи со Али Ахмети му треба уште една партија за потребните 60 или дали може глас, латерално, најмалку? Еве сега Зоран Заев да изиде да рече да прифаќаме ние, меѓутоа ако веќе се базираме на 20% од рамковниот договор, прво ќе направиме попис со биометриски документи, ќе ги херметички затвориме границите партия Према Косово и према Албанија, ќе идеме со прст на пописот и ќе видиме колку проценти се албанците. Што ако излезат помалку од 20%? Ниједна македонска партија не го стави на тоа прашање на маса. Вие прашајте ги зошто? Повикајте ги лидерите и на СДСМ и на ВМРО и прашајте ги зошто? Поентата ми е дали би можел да биде евентуално Зијадин Сила алибито за да не успеат преговорите. Да се, иако се договорат ДУИ СДСМ. Да, значи, јас повторно принципиално ќе кажам тезата. Да секое заострување на реториката по етничка линија и инсистирање на радикализирани елементи и сегменти во политички платформи по етничка линија е во интерес на, нели, враќање на авторитетот на ВМРО-ДПМН меѓу својата популација и мислат привидно тие дека ќе си го вратат својот авторитет кај албанското граѓанство. Но тие периоди завршија. Албанското граѓанство се освестува. Тие донесува една радикална, јас јавно ги поздравив во една од дебатите, извонредна одлука донесува дека мисла со своја глава и дека не зависат од политичкото лидерство на партиите кои што се во моментот. ДУИ се раситни на половина. Ако продолжи така, ќе се раситнови на четвртина. Ке има ли Македонија влада и со кој, со кога? Нема да има Македонија влада, се додека имаме радикално спротивставени политички ставови помеѓу ВМРО-ДПМН и СДСМ. Но тоа е македонски проблем. Тоа е внатре национален проблем. И се додека националното единство е тука разединето, значи немаме национално единство, немаме согласност и нема ни перспектива дека ќе има согласност, затоа што ниту едните, ниту другите би прифателе мандатар од едната или од другата страна, се дотогаш ДУИ ќе биде во заложништво и на едните и на другите, односно ќе биде во заложништво на неговата идеја дека треба да одработи за едниве, а да не му замера другите или обратно. Нови, значи, избори? Како ќе се ова е многу заплеткано. Нови избори? Не, нови избори е најлошата опција во моментот. Мора да се размислува, јас неколку пати ја промовирам. Таа идеја може би се уште не е зрело. Можна е широка коалиција со надпартиски мандатар, кој што нема да биде зависен ниту од еден од лидерите на двете македонски партии, ниту од албанската партија, кој што ќе работи чесно во интерес на државата. Ние имаме такви луѓе. Ако сакате, сега во и во рамките на двете партии може да најдеме луѓе кои што не инклинираат и не се партиски експонирани внатре, но можеме да најдеме, има Македонија интелигенција, имаме ние луѓе кои што мора да ги изнедриме на површина. Тоа нема да е класична експертка влада, таа би била една политички поддржана влада која што во рамки на периодот 18 месеци ќе работи исклучиво на препораките на Прибе, на членството во НАТО, на отварањето на поглавјето со Европската унија, на санирање на
на демократскиот капацитет на државата и едноставно на нудење на политички решенија кои што ќе ги доближуваат и внатре кај македонците и нормално и кај албанската заедница.